Гостин на денешнава наша емисија е другарот доктор Ристо Кантарџиев, редовен професор на Филозофско-историскиот факултет во Скопје. Тој ќе ви зборува за школството во Македонија во периодот на преродбата. Другар професоре, повелете. Денес ќе ви говорам за еден мощен важен период од историјата на нашето школство, што го опфаќа времето од 30-те до 70-те години на 19-тиот век. Тоа е период од поновата историја на нашиот народ, необично важен за неговиот натамошен развиток, во кој се создават необходни устави за неговата духовна и национална преродба. Како народни просветни институции, средишта на народниот духовен живот, училишата биле значаен фактор во развитокот на народот. Тие не само што ги задоволувале неговите образовни потреби, туку влијаеле и на неговото национално осознавање. Какви училишта постоеле во Македонија до средината на 19-тиот век? Се до средината на 19-тиот век. До она пределно време, кога во Македонија се создаваат необходни обштествени и материјални устави за развитокот на школството, најраспространети училишта биле келиините. Тие биле единствени центри на македонско-словенската писменост. Такви училишта најпрвин имало по манастирите во Македонија. Бројни податоци укажуваат дека до 17-тиот век старите манастири во Македонија не биле само места во кои се одгледувала црковната книжевна традиција, туку дека тие ја вршиле и функцијата на елементарни училишта за црковна просвета и образование. Веќе во 17-тиот и 18-тиот век, како средишта на црковно-стовенската просвета и духовната пробуда, особено биле познати манастирите Свети Архангел Гаврил Лесновски, Свети Прохор Пчински, Свети Јоаким Осоговски, Свети Јован Ветерски, Трескавец, Слепче, Свети Јован Бигорски, Кичевска Пречиста, Свети Атанасије Лешочки и други. Тие биле прочуени со своите богати библиотеки и развиена книжевна традиција како производни центри на преписи, ракописи, религиозно поучни проповеди и други богослужбени текстови. Под влијанието на манастирите, во почетокот на 18-тиот век, келиини училишта почнале да се отвораат по црквите во градовите и селата, а од средината на тој век се појавуваат и приватни келиини училишта кои имале за учители световни лица. Во почетокот пак на 19-тиот век почнува да се отвораат отпрвен во градовите, подоцно и во селата, општински келиини училишта. Овие училишта ги отворале и ги издржувале местните училишни општини и во нив наставата за сите деца била бесплатна. Организирани на демократски принципи, општинските келиини училишта имале вистински народен карактер, и до средината на 19-тиот век биле единствени народни просветни институции познати под името старовремски училишта. Ширејќи ја црковно-стовенската писменост со која учениците се служеле во практичниот живот на местниот народен говор, тие задоволувале една необходна потреба и како такви биле корисни. Меѓутоа, овие училишта давале само елементарно и еднострано образование,
Во нив доминирал средновековниот светоглед, се учеле исклучиво црковните книги. Часослов, Псалтир, Месецослов, Евангелие и други. А таквото религиозно образование повеќе не одговарало на нараснатите потреби на младото македонско граѓанство за световни знаења. Побитни промени во школството во Македонија, кои го измениле неговиот карактер, се внесуваат и то постепено од четвртата и петата деценија на 19. век. Тие промени во училишната настава, кои од основа ја измениле физиономијата на старовремското училиште, биле предизвикани од промените на материјалните услови на животот, интензивниот развиток на занаетите и трговијата во ово време, а во врска со тоа и промените кои настанале во обштествено-економскиот живот на македонските градови, се повеќе ја наметнува потребата за отворање на нови световни училишта. Основните услови за појавата и развитокот на световните народни училишта во Македонија. Раѓањето на идејата за световно образование и појавата на световни училишта во Македонија е во тесна врска не само со процесот на обштествено-економскиот развиток што ги зафатил македонските градови кон средината на 19. век, туку и со просветно-културното влијание кое во ова време од Западна Европа проникнало во Македонија преко соседните земји Грција, Србија, Бугарија. Во 18. век грците имале развиени економски и културни односи со западноевропските земји и благодарение на нив имале можност порано од другите балкански народи да се запознаат со напредните просветни движења и училишните реформи на Запад. Веќе кон крајот на 18. век, западните просветни идеи и сваќања ја зафатиле Грција и под нивното влијание световни училишта се отворат најпрвен на островите и во приморските градови, а потоа во внатрешноста на Грција и на целиот Балкански полуостров. По образецот на реформираните училишта во Грција во првата половина на 19. век, световни грчки училишта се отвораат и во Македонија. Во тоа време тие биле значаен фактор во ширењето на грчката просвета, образованост и култура во Македонија. Поправо под влијанието на реформираните грчки училишта почнало да се реформира и школството во Македонија. Носители на тоа влијање биле оние македонски учители кои своето образование го добиле во Грција. Нешто подоцна, кон средината на 19. век, западното просветно влијание проникнало во Македонија и преку Србија. Во тоа време македонските градови одржувале живи трговски и културни врски со Србија и српските краишта во Австрија. Тие врски многу придонесле за развитокот на школството во Македонија. Македонските трговци, кои по трговија оделе во овие попросветени земји, и имале можност да се запознаат со просветните реформи и новите училишта кај нив, се враќале во Македонија со веќе оформен духовен интерес и желба исти такви училишта да отворат и во своите градови. По нивна инцијатива доаѓат образовани учители од српските краишта преку Сава и Дунав, а исто така и од Србија, и ја шират новата просвета и образованост во Македонија. Од
50-тите години на 19-тиот век доаѓаат во Македонија и бугарски учители. Во ова време нашите градови пројавуваат веќе стремеш за унапредување на просветата и подигнување на училиштата на повисоко ниво, па поради немање на достатно образовани учители, некои од нив доведуваат не само српски, туку и бугарски учители, кои во нашите училишта ја воведуваат новата образованост. Во 60-тите и 70-тите години на 19-тиот век, новата световна образованост ја воведуваат во училиштата во Македонија и македонските учители, кои се школувале во соседните словенски земји и Русија. Освен просветно-културните и трговските врски со соседните земји, кој друг фактор придонел за појавата на световните народни училишта во Македонија? За унапредувањето на просветата и школството во Македонија придонесол и еден друг фактор – економскиот развиток, економскиот подем, што македонските градови го достигнале кон средината на минатиот век. Не е случајно што првите световни училишта се отвориле во економски тогаш најразвиените наши градови, во кои цутело занаечиството и трговијата – Скопје, Велес, Прилеп, Штип и други. Со развитокот на економските устави на животот се чувствувала се поголема потреба за нови световни знаења, што ќе го олеснат водењето на трговијата. И нашите трговци и занаечии и воопшто луѓето од нивната средина се главните иницијатори за отворањето световни училишта. Тие не жалеле материјални средства и се надпреварувале со другите градови за да имат поуредено и подобро училиште, поубава црква, поспособен учител и воопшто сакале со нешто да се истакнат од нив. Тоа е полет не само за економски, туку и за духовен просперитет, кој е толку карактеристичен за нашите градови во овој период. Зошто македонското граѓанство е заинтересирано за отварање на световните училишта со настава на македонски јазик и идејните носители на борбата против грчките училишта и грчките фанариоти? Во новите услови на производните односи, создадени со проникнувањето на капиталистичките односи во македонските градови во ова време, македонското граѓанство увидува дека неговата екзистенција и развиток се тесно поврзани со неговиот просветно-културен напредок. Тоа сваќа дека создавањето на Македонско народно училиште со настава на мајчин јазик би било најефикасно средство против духовната и просветната доминација на Цариградската патриаршија и против грчката буржоазија, неговиот најопасен конкурент на домашниот пазар. Затоа тоа развива обштествена иницијатива и активност за отворање на такви училишта и ширење на просветата и културата воопшто. И токму во борбата, која нашето граѓанство и народ ја започнуваат за ослободување од вековното духовно робство на грчките фанариоти, се раѓа и развива нашето народно преродбенско училиште. Идејни носители на оваа борба, најенергични борци против грцизмот биле преродбенски учители просветители Јордан Хаджи Константинов Джинот, Димитрија Миладинов, Рајко Жинзифов, Партенија Зографски, Кузман Шапкарев, Григор Првичев, Димитар Македонски и други.
ослободени од влијанието на грчката просвета и култура, тие развиле сестрана дејност на националното будење и просветното културно издигање на македонскиот народ, отворајќи македонски училишта со настава на народен. Во кои градови се појавиле првите световни македонски училишта? Борбата против грчките училишта, грчкиот јазик и просвета за отворање на македонски народни училишта започнало уште во 30-тите години на минатиот век. За таков почеток треба да се одбележи отворањето на првото општинско училиште во Скопје во 1835 или 1837 година. Со неговото отворање, односно одделување од грчко-словенското училиште, скопските граѓани јасно ја изразиле својата желба да имат свое народно училиште во кое нивните деца ќе учат на македонски јазик. Првото наше народно училиште со световна настава било отворено 1837 година во Велес, во малото Прцорек, на левата страна на реката Вардар. Неговата појава е врзана за името на нашиот истакнат природбенски учител Јордан Хаджи Константинов Джинот, кој тука всушност ја започнал борбата за поведувањето на народниот јазик во македонските училишта. Појавата на вакво училиште во Велес не е случајна. Во првата половина на 19. век Велес го држал првото место меѓу нашите градови не во економски, туку и во просветно-културен поглед. Велес имал богати просветни и училишни традиции. Од најстаро време во него работеле келините училишта. Нешто подоцна, во 1840 година световна настава била воведена во училиштето во градот Штип, а во 1848 година световно училиште отворил во Скопје веќе наш природбенски учител Јордан Хаджи Константинов Джинот. Неговото доаѓање за учител во Скопје означува пресвртница за просветно-културниот и националниот живот на овој град. Ентузијазист во својата просветителска дејност, во ширењето на просветата на мајчин јазик, тој како учител многу придонесел за унапредувањето на Скопското училиште и неговото реформирање во духот на новата образованост. Примерот на Велес и Скопје се станал осамен. Ве молиме да ни кажете како понатаму се одвивал овој процес. Во 50-тите години на минатиот век доаѓа до се позасилена дејност за понародување на грчките училишта во градовите Прилеп, Струга, Кукуш и Охрид и за воведување на македонскиот јазик во нив. Ова дејност ја започнува нашиот виден преродбеник Димитрија Миладинов. Чувствувајќи ја големата културна заостанатост на својот народ, тој неуморно работи на неговото просветно издигање и национално будење. Кога кон крајот на 1856 година дошол за учител во грчкото училиште во Прилеп, тој тука го реорганизирал тогашното општинско келино училиште. За време пак на своето престојување во родниот град Струга во летето 1857 година, Димитрија Миладинов го потикнал тогашниот учител Кузман Шапкарев да го воведе македонскиот јазик во грчкото училиште. Жива дејност во ширењето на писменоста на македонски јазик и просветувањето на народот Димитрија Миладинов и во Кукуш, каде што дошол за учител по покана на кукушките граѓани кон крајот на 1857 година. Заедно со својот соработник
Райко Жинзифов ги реорганизирал училиштата и внесол во нив нови наставни содржини. За прв пат во кукушките училишта се чул милозвучниот мајчин јазик. Движењето што се развило против грчкото свештенство и грчките училишта ги зафатило и другите македонски градови. Во Охрид, кој од сите македонски градови бил најсилно повлијаен од грцизмот, во 1859 година било отворено првото народно училиште на македонски јазик, а во 1860 година уште едно такво училиште. Од 1862 до 1865 година световни народни училишта биле отворени и во неколку други македонски градови. По долгата борба со гркоманите, граѓаните на Неврокоп во 1862 година отвориле Македонско народно училиште. Во 1864 година такво училиште постоело во Крива Паланка, а во 1864-65 учебна година во Неготино и Кавадарци, а во 1865 година и во Битола. Кон крајот на 60-тите и почетокот на 70-тите година 19-тиот век, световни народни училишта имало речиси во сите македонски градови. Во некои од нив, Скопје, Велес, Прилеп, Штип, Охрид, Кукуш, Солун и други, имало по две и три вакви училишта. Додека во едни градови келините училишта се заменувале со световни училишта, во други македонски градови, во кои дотогаш имало само грчки училишта, се водела огорчена борба за отворање на народни училишта со настава на македонски јазик. Така, во 1867 година се отворило првото македонско народно училиште во Ресен, а во 1869 година со полна победа се завршила долгогодишната борба против грцизмот и во неговите најупорити места во Западна Македонија, Охрид и Крушево. Во Охрид Григор Првичев го вовел мајчиниот јазик и во централните грчки училишта основното и класното, а во Крушево дотогашниот грчки учител Иван Шумков го отворил првото народно училиште со настава на македонски јазик. Во 1869 и 1870 година македонски народни училишта почнале да се отвораат и во градовите на Јужна Македонија, кои исто така биле силни центри на грцизмот. Во нивното будење голема улога одиграл Солун, кој станал духовен центар на македонските стовени. Под неговото духовно влијање се развила црковно-просветната борба и во градот Воден, во кој во 1870 година се отворила првото македонско народно училиште. Полн израз на такво собудено чувство за својата народност е отворањето на првото македонско народно училиште во Струмица и Дојран 1870 година, во Сер 1871 и во Солун, Кетрич и Мелник 1873 година. Дотогаш центри за ширење на грчкиот јазик, грчката образованост и култура, овие македонски градови станале просветни жаришта и на словенската писменост и култура, во кои новоотворените македонски народни училишта играле значајна во борбата за духовна слобода на македонскиот народ. Кажете ни каква е состојбата со ширењето на световната просвета во нашите села? Но освен во градовите, од половината на 19-тиот век, световни народни училишта почнале да се отворат и по селата. Како просветни и културни центри, градовите вршеле силно влијание на својата околина. Тоа влијание се повеќе се чувствувало во начинот на животот на околните села
и наоѓало одраз во развитокот на нивниот просветен живот. Движењето за нова световна просвета ги зафатило токму селата од околината на оние градови кои порано се здобиле со световни училишта и се ослободиле од грчкото духовно влијание. До крајот на 70-те години на 19-тиот век, световни народни училишта имало речиси во сите градови, а и во голем број села во Македонија. Напоредно со понародувањето на грчките училишта, одел и процесот на воведувањето световна настава во келините училишта. Тој процес бил неравномерен и траел долго, особено во селата. Меѓутоа, со текот на времето, световните училишта постепено и се повеќе ги потиснувале келините училишта, така што кон крајот на 60-тите и почетокот на 70-тите години на 19-тиот век, бројниот однос се изменил во нивна полза. Покрај основните народни училишта, како училишта почнале да се отвораат во Македонија кон средината на 19-тиот век и зошто? Од средината на 19-тиот век во Македонија почнуваат да се отвораат училишта и за повисоко образование, познати под името главни, класни, прогимназијални и други. Тие се појавуваат за да ги задоволаат нараснатите потреби на младото македонско граѓанство за пошироки знаења. Зголеменото производство и се поинтензивниот развиток на обштествените и економските односи се повеќе ја наложувале потребата за изучување посовремени науки, географија, историја, аритметика, геометрија, физика, хемија и други, кои се предавале во тогашните модерни европски училишта, а исто така и за знаењето на странски јазици, грчки, германски, француски, во тоа време биле необходни во меѓународната трговска кореспонденција. Првото класно училиште во Македонија било отворено во 1857 година во Велес, во неговиот источен дел. Го отворил српскиот учител Јован Нешковиќ. Тој е имало само два класа со околу 40 ученици. Во првиот клас се предавале општо образовни, а во вториот клас и трговски предмети, поради што училиштето го добило името Трговска школа. Главни или класни училишта се отвориле и во други македонски градови. Во 1865 година двокласно училиште основал во Кукуш македонскиот учител Кузман Шапкарев, а во 1866 година такво училиште отворил во Прилеп бугарскиот учител Никол Еничерев. Подоцна овие училишта прераснале во трикласни и четириласни училишта. Освен овие, во Македонија се појавиле и други две класни училишта кои имале поспецифичен карактер. Тоа се педагошките училишта, што ги основал истакнатиот македонски учител и педагог Јосиф Ковачев во Штип 1869 година и Прилеп 1874 година. Во нив покрај општо образовни се учеле педагошки и богословски предмети и учениците се подготвувале за учители во основните училишта. Како